Започна бесплатното микрочипирање на домашни миленици со чиповите што ги обезбеди Агенцијата за храна и ветеринарство на Македонија. Во ветеринарната клиника Здравје во Облешево на располагање се 400 микрочипови. Веќе од почетокот на неделата е започнато со апликација на истите, а постои и голема заинтересираност на сопствениците на миленици. Чипирањето се врши со цел да се направи идентификација и да внесување на сите домашни миленици. После чипирањето се внесуваат во системи, тоа е централен систем на ниво на Република Македонија. Сето ова го правиме со цел, доколку некој од милениците биде изгубен, може лесно да биде лоциран неговиот сопственик. Апликацијата на чиповите е потполно безболна за милениците, а истите пред тоа мора да имаат примено вакцина против беснило. Чипот содржи информации за сопственикот на миленикот, расата на кучето, полот, како и состојбата со примените вакцини. Чипирањето на милениците претставува законска обврска за сопствениците. Преку него ќе се постигне поголема контрола врз милениците и одговорност на сопствениците доколку го напуштат миленикот. Бесплатното микрочипирање е проект на Агенцијата за храна и ветеринарство во кој се вклучени 135 ветеринарни друштва од Македонија. Во Кочани заинтересираните граѓани можат да ги чипираат своите миленици во ветеринарната клиника Здравје во Облешево, како и во Ветмед и Авицена.